Министерството за внатрешни работи во склоп на планот Безбедно лето продолжува со низа активности со кои што се обидуваме да ја зголемиме безбедноста и им благодарам и на нашите партнери од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и од Факултетот за безбедност, кои што заеднички, нели, придонесуваат во оваа кампања која што еве ја спроведуваме и денеска во Куманово, со која што апелираме особено до возачите на мотоцикли и електрични тротинети да носат кацига и на тој начин да придонесат и за својата безбедност, но и за безбедноста на сите други учесници во сообраќајот. Овие сите активности кои што ги преземаме очигледно дека даваат резултати. Во првата половина на оваа година имаме 44 жртви на сообраќајниците, што е за 14 помалку од минатата година, а сите знаеме дека минатата година беше најбезбедна година во последните 15 години. Значи, сите овие активности очигледно, благодарност и до граѓаните кои што ги почитуваат правилата, даваат резултати, но мораме и натаму да продолжиме со активности, затоа што и една жртва за нас е многу. Затоа со заеднички активности, со заеднички сили, сите да придонесеме за побезбеден сообраќај. Уште еднаш апелирам до граѓаните: носете кациги, почитувајте ги сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за што е можно поголема безбедност. Ви благодарам.